Никој нема да зборува за ова затоа што, се разбира, очигледно нема да биде познато и веројатно цензурирано, но дали може да додадам зошто не зборуваме за фактот дека се случило повеќекратно прикривање? На пример, имаше повеќе прикривања што се случија во Русија, исто така, беше откриено дека многу други луѓе не се живи, повеќе луѓе во Македонија, во Бугарија, во Србија, во Албанија, факт е дека тие ви го одвлекуваат вниманието со вакви лаги. Тие ве хранат со сите овие информации и ви кажуваат дека сето ова е нивна вина, кога во реалноста одамна имаше многу повеќе од само тоа. На мојот канал на YouTube конкретно зборував за фактот дека имаше насловна, тоа се случи скоро одамна. Ова има врска и со бугарското и македонското прикривање. Ова е она што го мислев за тоа. Ова беше прикривање за да се оттргне вниманието на масите да веруваат дека ништо не се случило, кога во реалноста, луѓето треба да сватат дека целата оваа работа беше прикривање и дека имав повеќе делови за да ги заклучам и деловите на Русија и Србија. Имаше повеќе прикривања што се случија многу одамна, на пример, бомбардирањето во 1999 година што се случи во Србија, или, на пример, повеќекратните бомбардирања што се случуваат во Русија, за кои никој навистина не зборува за тоа, е прилично едноставно затоа што ве лажеа. Ја користев оваа реторика, тие ве манипулираа да верувате дека е нормално. Не е нормално никој да не го прави ова. Факт е дека ова се случува толку долго, а сепак е толку лесно да се обвини другата страна, но кога навистина ќе го сватите, ќе сватите дека ова беше целосно прикривање. Ова беше лага дека ве хранат толку долго.